Околу 3 месеци пред да заминам од дома, седев и гледав нешто на телефон, кога ми удри шлаканица. Што е? Што се случува? Го прашав. Ми удри пак, паднав. Потоа се сеќавам како ме влечеше по земја и дека по некое време успеав да се јавам скришно во полиција. Ама кога дојдоа, не можев се да им кажам. Се исплашив да не се разбесни уште повеќе. Сакам да ја раскажам мојата приказна за тоа што не сакам никој, никогаш да се чувствува така, како да нема помош. Има помош. На почетокот бев многу заљубена во него. Ми кажуваше дека ме сака, дека не може без мене. И работите почна вистински да се покажуваа дури кога се земавме. Види се каква си, идеалишта не знаеш да испеглаш. За ништо ни ти го бива ручеков. Ке се изнервираше и ке почнеше со викање, кршење по дома, тепање. Се сеќавам дека ноќта по последната расправија плачев со саати. И тогаш нешто во мене се смени. Си помислив, сакам да излезам од овој круг. Сакам да живеам, морам да најдам помош. Утре дента се јави во една женска организација, ми кажа дека можат да ме скрижат и да ме сместат на сигурно место каде што нема да може да ме најде. Во Центар за жртви на семејно насилство, каде што можам да останам 3 месеци и може да се продолжи за уште 3. Ме утешија, ми кажа дека има помош. И бесплатно лекување, и советување со психолог, и социјален работник, и помош за редовно школување на деца, и бесплатна правна помош, и поддршка после за да се најде работа. Побарав помош и од Центарот за социјални работи. Оттаму дојдоа со мене во болница, ме прегледа доктор и психијатар и напиша дека имам модрици и психички нарушувања. По некој ден пак отидов, изборував со правникот и се решив. Решив да го пријавам сопругот за физичко и психолошко насилство. Вработените во центарот поднесоа барање до судот за изрекување привремени мерки за заштита. Се смести во засолништето и останав таму 2 месеци. Е таму си дојдов на себе. Ми се избистри главата. Ми се врати силата. Потоа се врати во родниот крај каде што живее мајка ми. Се пријави во една организација која им помага на жени како мене да најдат работа. Од секогаш многу сакав да правам сладки. Најдов работа во сладкарница, добро ми одеше. Побарав помош да почнам собствен бизнес. И ми успеа. Ополека почна да се отвара еден друг живот и сега живеам слободно. Има помош за живот без насилство.